Сакал да ве поздравам денеска. Еве, ние по осми пат се собираме заедно. Компанијата Алкалоид, вработените, значи, Алкалоидовото големо семејство, пријателите, роднините и сите останати заедно. Сме тука повторно. Многу ми е драго што гледам многу луѓе заедно сите. Би сакал да кажам дека и оваа година покажавме дека сме луѓе вработени, дел од оваа организација кои се општествено одговорни. Еден од главните приоритети на нас како поединци и на нашата компанија. И оваа година успеавме да собереме 1 050 000 денари, кои со големо задоволство сакам да кажам дека ќе ги донираме на Здружението Живот со предизвици за, значи, болните од ретки болести. Тоа е здружение кое им помага нив. Знаеме дека тоа е тема која од ден на ден станува се погласна во јавноста и мене ми е многу драго што свеста за оваа работа расте од ден на ден и што сите ние можеме да допринесеме колку толку да им помогнеме на нив. Средствата беа собрани преку Фондацијата Трајче Мукаетов, онака како што и секоја година се направи. Може да видите дека тука сме повеќе или помалку сите во оние маички кои секоја година се различни, но сепак покажуваат еден тимски дух на компанијата. И така да уште еднаш голема благодарност на сите кои допринесоа да денеска бидеме тука и да може, еве, да бидеме повторно општествено одговорни и да помогнеме на ова здружение на кое секојдневно му треба поддршка од сите нас. Прво сакам да се заблагодарам што оваа година не примивте во вашето семејство на Алкалоид, затоа што многу ни значи. Долго време соработуваме на различни рачини, им помагате на многу наши пациенти. Она што здружението ќе го направи со овие средства е ќе ја направи линијата за помош многу поорганизирана, многу подобра, ќе имаме многу повеќе средби на пациенти, ќе им помогнеме на луѓето со рана дијагноза, рана информација, рана терапија. Кај ретките болести е многу значајно и многу тешко да се дојде до соодветна дијагноза, а после тоа до соодветна информација. Воопшто не е лесно ниту да се снајдат низ системот наш, да ги најдат соодветните здравствени и социјални услуги кои им се потребни. Затоа ќе им помагаме, затоа ќе бидеме тука да ги водиме, како што сме ги воделе до сега и уште повеќе понатаму, затоа што секој од нас заслужува да биде дел од ова општество. Секој од нас заслужува да биде граѓанин, да биде човек, а не да биде само пациент. Ви благодарам уште еднаш и се надевам дека и понатаму ќе се бориме сите заедно за пациентите, за семејствата со ретки болести, да бидат дел од нас, а не надвор од општеството.